Пожар изби во стариот дел од градот на грчкиот остров Левкада. Најмалку шест куќи се запалени, се евакуира црквата, а противпожарните екипи се на местото и се обидуваат да го стават пожарот под контрола. Со 15 противпожарни возила, 35 пожарникари и хеликоптер во тек е акцијата за гаснење на пожарот, што од непознати причини избил по 12 часот напладне. Местото е густо населено со традиционални дрвени куќи, близу една до друга, што го олеснило ширењето на пламенот по покривите. Според информациите, областа е евакуирана, а жителите се обидуваат да спасат барем мал дел од она што го имаат. Шефот на противпожарната служба на Левкада вели дека се прави сѐ што е можно за да се локализира пожарот кој се заканува на југозападниот дел на стариот град на Левкада и се преземаат сите мерки за заштита на граѓаните и за евакуација на областа. Библиотеката на островот за среќа била поштедена од пламенот, додека старото градско кино Аполо е уништено, а пламенот и се заканува и на куќата на познатиот поет Ангелос Сикелијанос. За сега нема информации за повредени, а пожарникарските тимови неуморно работат на локализирање на пожарот.